И слободно можам да кажам со гордо крената глава, бидејќи во изминатиот четиригодишен мандат советниците работеа и твореа за доброто на граѓаните на општина Струмица и беа дел од најуспешниот совет во Република Македонија. Досега одржавме 67 редовни, две вонредни и четири свечени седници, при што се произнесовме по 1144 точки на дневен ред, односно во просек расправавме со над 21 точка на секоја седница. При тоа донесовме 420 одлуки, 128 програми, 76 решења, 482 заклучоци и 48 други акти. Овие 144 точки беа на дневен ред и на седници на матичните комисии. Ако се земе во предвид дека во просек по пет комисии одржуваа седници пред седници на Советот, се доаѓа до импозантна бројка од 335 седници на комисиите, што само уште повеќе ја потврдува успешноста на овој совет. Но не само бројните показатели за успешноста на работа на членовите на овој совет. Можеби уште подобар показател се донесените буџети, одлуки, програми и други акти, кои го променија ликот на градот и општината и ја претворија Струмица и општина Струмица во најубавото место на живеење во Македонија. И секако, големо задоволство и чест ми е што работев во времето кога Зоран Заев беше градоначалник во општина Струмица. Најдобриот градоначалник во цела Македонија. И од мене и сите советници од сите советнички групи една посебна благодарност кон него. Посебна благодарност и до вработените во општина Струмица за целокупната административна поддршка на работа на Советот.